Повтор па се одложи одржувањето на завршните зборови за судскиот предмет за пожарот во модуларната болница. Поради здравствени причини не присуствуваше адвокатот на еден од обвинетите, односно на Артане Теми, пошто судијата рече дека наследниот закажен термин на 29 мај. Задолжително ќе се одржи главната расправа и завршниот збор ќе биде даден и покрај тоа, ако од неоправдани причини не дојде одбраната. За пожарот во кој загинаа 14 лица обвинети се поранешните директори Флорин Бесими и Артане Теми за кривично дело тешки дела против општата сигурност. Доктор Бобан Вучевски за непостапување според здравствени прописи за време на епидемија, за кој обвинето и правното лице клиничка болница, заедно со предизвикување општа опасност. И денес пред судот се собраа граѓани да му дадат поддршка на доктор Бобан. За да му дадеме поддршка, пошто е правичен. Ништо, нема никаква вина. Тоа е тоа. На правдина го гонат. Он нас не лечи и онда да биде да го тужа. Зошто? Он нема, има кои га инженери, тие што требале да пушта тоа болницата. Ја, тие има контрола имал. Он не, тој не бил инженер или нешто, доктор. Само спасувал животи на луѓето. Тој што го произвел, што го направил, болницата тој треба да одговара, а не докторите што леча, што спасуваа животи, да одговара, да ги малтретираа овде. Овја народ ги лечил Бобан, бил добар доктор и свите доктори други, а не да одговара по суду и да облече. Наместо да биде у болница да лече луѓе, малтретирање ова само, ништо друго. Треба да одговара тој што го правил болницата, никој други. Обвинетите на почетокот на судењето истакнаа дека го разбираат обвинението, но не чувствуваат вина. Судењето започна во декември 2022 година.